Источна Европа старе. Десете земји со најбрза стапка на намалување на населението во светот се наоѓаат токму во Централна Источна Европа. Најчеста причина за тоа се високата стапка на емиграција и нискиот наталитет, покажа анализите на Популацијскиот фонд на Обединетите нации. Спрема проекциите на УНДЕСА се предвидуваат продолжување на трендот на намалување на населението до 2030 година. Драматичниот пад на бројот на населението во земјите од југоисточна Европа, најмногу заради иселувањето на младите, ја загрозува способноста на овие земји да го одржат постојниот систем на социјална заштита. 9 од 10 држави на кои најбрзо им опаѓа бројот на населението се наоѓаат во источна и во југоисточна Европа. Македонија е 9 од 10 земји каде нето стапката на миграција е под нивото и 10-та земја со стапка на фертилитет под нивото потребно за замена на населението. Во законот за попис што треба да биде следната година, ќе ги уклучуваме и нашите државјани кои живеат на живо странство, за да можеме да следиме и да видиме колку диаспора остварувамо ние, колку наши луѓе, наши државјани живеат во странство. Како граѓански сектор постојано апелираме дека движењето на населението не зависи само од економскиот раст, туку многу повеќе од економскиот развој и достапот на услуги и сервиси за граѓаните кои што ќе има возможност квалитетно домување, квалитетна социјална и здравствена заштита, образование и секако учество во општеството за да може да го изградат на начин кој што би им одговорал на нив и на нивните потреби. Нашата држава веќе во голема мера работи на дефинирање на политики, на инвестирање во политики кои што се несуваат на човечкиот капитал, економскиот развој, родовата еднакост. Учесниците на конференцијата се согласни, треба да се сузбие сиромаштијата, да се зајакнува родовата еднаквост, да се унапреди раниот развој на човечкиот капитал, да се стимулира економскиот развој и да се намали притисокот на иселување на населението. Да се создаваат услови младите да градат својата имена во своите земји, да се поттикнува родовата еднаквост за зголемување на фертилитетот и конечно да се има предвид дека бонусите за новороденчиња се премногу скапи и неефикасни за зголемување на наталитетот, се препораките од регионалната конференција во Сараево.